Здраво, здраво! Еве не повторно назад во добро познатиот термин 17 часот на добро познатото место, каналот на Телевизија Свет. Јас сум Мартин, вашиот домакин и заедно со екипата на Телевизија Свет се потрудивме да одбереме навистина добри, возбудливи и интересни филмови од 2002 година, кои ќе освежат вашата меморија во овие жешки денови. Кои се филмови се на денешниот репертуар останува ништо друго освен да не следите наредните 30 на минути. Добро дојдовте во уште едно издание на Слушај филм. Сигурен сум дека кога ќе споменам наслов на филм «Сам дома», веќе знаете за што станува збор. Дете заборавено од своите родители за време на празниците, а тоа и не звучи така лошо кога Кевин знае како сам да ги разубави божикните празници. Но овој пат не е така. Во четвртиот дел имаме сосема поразлична приказна од претходните три. Како е да се биде дома сам во огромна и паметна куќа, ќе проследиме во наредните неколку минути. Wow, I think I'm gonna like it here. Go ahead, you try. Родителите на Кевин се разделени веќе 8 месеци. Тој живее со неговата мајка, но одлучува Божик да го помине со неговиот татко и со богатата девојка на неговиот татко по име Натали. Овој Божик е премногу лош за Кевин, бидејќи нема малтретирање од неговиот постар брат Бус и неговата постара сестра Меган. Кевин некако одлучува да појде и празникот да го помине со татко му, брат му и сестра му во замокот на Натали, во кој речи си се функционира на далечински управувач. Од тука започнуваат сите авантури на малиот Кевин, кој преку замки сака да го заштити замокот. На божикното утро Кевин останува сам бидејќи неговиот татко и Натали одат да повикаат гости за Божик. Тогаш во замокот влегуваат кратци и запаѓаат во неволја од стапиците на малиот Кевин. Режијата е на Род Даниел, сценариото на Јон Хјуџес и Дебра Франк, а актерите кои се појавуваат во филмот се Франк Стеварт, Ери Кавари, Барбара Бабок, Челси Русо и други. Интересно, нели? Сега да слушнеме и еден од повеќето саундтраци на овој комично божикен филм. Во продолжение мейн тајтл или она главната музика од овој филм. Специјално за овој дел од можните 5 дела на филмот «Сам дома» не е направена музика, затоа ви ја представуваме добро познатата која остави белек на овој филм. «Home Alone» мейн тајтл на Джон Вилиамс. Можеби периодов не е за божикни филмови, но комедијава што ви ја предложивме како филм за оваа недела би можела да ве разлади во текот на попладневните горештини. Оно што следува во продолжение е филмови од жанрот драма. Филмот во кој изјавите од двајца мажи кои се сведоци на страшна војна би можел да ги растрепери вашите срца, затоа испаѓа во оваа група на филмови драма. Филмот We Were Soldiers или Ние бевме војници. Што е војна и како ја дефинираат луѓето? Дали 400 војници би можеле да се спасат од други 2000 војници кои се спремни да одземат нивни животи, погледнете во трајлерот на Permanent Pictures. Според бокс офисот за филмови, We Were Soldiers има неверојатно заработувачко од 75